Ритамот на градот и тера телевизија на овогодинешниот пивофест заедно со нас тука и Александар Поповски од Државната лотарија кој како што имавте можност да чуете во неговите извештаи кои често се емитуваат во ритамот на градот најави дека ќе имаат и штанд на ова издание. Па тука веќе гледаме дека има голема гужва. Го имам и скутерот кој е новитет во вашата работа. Така што се случува вечерва на овој штанд? Знаете, прво поздрав до телевизија Тера и до сите гледачи љубители на игрите на среќа на Државна лотарија. Значи, чест ми е да кажам дека ова е, мислам, 18-то издание на Пиво Фест, Државна лотарија 18 години е. И оваа лотарија, и бившата лотарија, веќе 18 години е присутна од првата година. Навистина се здруживме со Пиво Фест на некој начин, со сите овие посетители на Пиво Фест, наши пријатели, наши коментенти, гледате дека играат гребки и сето тоа. И честни представа на вистина да бидеме на една ваква голема манифестација. Ви благодарам вас, вам на телевизија Тера што не следите секаде каде што доаѓаме. И сакам да кажам, значи, покрај заинтересираноста на луѓето за инстантите и за лотото, сакам да ја најам најновата инстант гребка. Тоа се вика еко скутер, го гледате и банерот позади, го гледате и скутерот. Државна лотарија дефинитивно станува и е од секогаш обштествена одговорна компанија. Зошто го велам ова? Минатата година први ние направивме инстант лос со Тојота Хибрид. Отиде прекрасно. Дадовме 10 Тојоти, се возат низ Македонија. Еве уште еден поголем удар. Сега 365 екоскутери се за секој ден во годината. Во секој случај сте во тренд цело време, ова е нормално новиот тренд во Македонија, Тојота Хибрид беше исто така тренд. Так. Луѓето ги бараат, како се следа трендовите? Значи се грижиме на вистина и за екологијата во држава, дајте да дадеме пример сите заедно. Ние, вие како Тера телевизија, како медиум и сите овде луѓе присутни, конечно да помислиме на нашата држава, да ја оставиме чиста на нашите поколенија понатаму. Така, на овој штанд вечерва, ве слушнав и во најавата кога пристигнавме тука на штандот, со три гребки доделуваат уште некоја награда. Што имаме, се случи? Значи, покрај можноста да изгребат некоја голема премија од овие гребки, имаме, гледате, голема палета од 7 видови инстанти, ние подготвивме и дополнителни награди. Значи, тука имаме јакни, мајци, капи, шпилови карти, ранци. Вечерва ритамот на градот на Пивофест на штандот на лотарија се запознавме со некои од играчите кои играат лото, но исто така гребат и гребки на овој штанд. Заедно со мене тука е Благое Мирески. Така, дали играш лото? Да, највеќе сега за новиот џокер. Новата игра што е со новиот миксер џокер. Зошто се игра џокер? Многу луѓе тоа ми го кажуваат дека играат џокер. Да, значи нова игра е, се игра во нов миксер. На 6 миксери различни, бројки различен џокер. И одеднаш се добива бројот, одеднаш се знае, нели, добивката. Сега новитете, нели, екоскутер гребката, па дали играш може би и таа гребка? Да, доста актуелна, интересна, 365 скутери, што значи огромен мотив за добивка. Секој нека проба, секој нека игра, секој ќе добија најверојатно. Вечерва си ја проба среќата со екоскутер? Да. Ти посакуваме среќа и убава вечер. Благодарам.